Агенцијата за храна и ветеринарство преку државен инспектор за храна изврши земање примероци од вода од седум мерни места во присуство на стручни лица од Институтот за јавно здравје и јавното претпријатие Водовод и канализација Скопје. Испитувањата на земените примероци беа извршени во две акредитирани лаборатории, кои за добиените наоди од лабораториските тестирања ги известија Агенцијата за храна и ветеринарство и Кризниот штаб. Напоменуваме дека резултатите од лабораториските испитувања може да ги објави единствено странката која е барател на анализите, односно јавното претпријатие Комуналец Гостивар. Оттука, Агенцијата за храна и ветеринарство не е во можност да ги објави или достави резултатите од анализите за кои не се јавува како барател. Агенцијата за храна и ветеринарство не поседува сопствена лабораторија, ниту стручни лица за толкување на резултатите. Врз основа на стручното мислење на лабораториите, агенцијата одлучува дали истата вода е за пиење или не. Агенцијата не врши толкување на резултатите од доставените лаборатории.